Марија, добре да ја во Жешко столче. Здорово, најдов. Како си? Супер, искрено, во овие жешки времења, денови, баш како што треба. Мило ми е што си ми за прв пат гостинка во Жешко столче, се надевам ке се гледаме почесто. Благодарам на поканата и мене ми е било што сум дел од твојата емисија. Во проектот Македонија во срцете носиме, ја отпеа Ојвар Даре македонски. Да. Како се најде во самиот проект? Па искрено, исклучително ми е драго што сум дел од проектот Македонија во срцете носиме. И можам да кажам дека прекрасно се снајдов со задачата која што ми е доделија, со оглед на тоа што сум најмладата учесничка во проектот. Ја отпеа Ојвар Даре македонски, што ми е навистина предрага песна. И мислам дека според коментарите и реакциите што ги гледам, публиката прекрасно ја прифати и се надевам дека на сите лајв концерти низ целата Македонија, како што е најавен сега веќе караванот. Да, од 6-ти почнуваме. Од 6-ти септември почнуваме, мислам дека во еден глас сите заедно ќе ја пееме. И се надевам дека ќе остане за сите генерации понатака да се слуша како што до сега ги слушаме сите македонски песни. Ти изјавиш дека сакаш многу патриотски песни. Кои ти се омилени? Па искрено ги сакам патриотските песни затоа што будат некои посебни емоции во мене. Ојвар Даре ми беше една од поомилените со оглед на тоа што бев член на да, со ракомет се занимава. Да, се занимава со ракомет во младинските селекции на Вардар. Исто така сакам море со кол пие, заветна и во главном сите песни од проектот на Македонија во срцето носиме ми се драги, си ги имам слушано приватно, а и многу други кои што не се дел моментално од проектот. Зошто го одбра пеењето пред ракомен? Што се случи? Искрено, некогаш си имав кажано зошто имам талент за музика, ке си бев спортист, ракометарка и не беше да се замарам ни со снимање, ни со ништо. Ама не знам, очигледно љубовта и желбата за музиката беа поголеми од спортот. Иако приватно сум навистина голем спортски фан. Дури повеќе следам спортот колку музика, што може би не е баш најдобро некој затоа што треба нормално да сум во текст со сите работи кои што се случуваат. Но така, од најмала возраст, од 4 години се занимавам со ова и некако природно ми дојде, не бев баш, немаше некој си двумења дали да продолжам со музиката, туку дали да продолжам паралелно. Меѓутоа не е возможно да се занимаваш професионално и со музика и со спорт дефинитивно, така што музиката беше првиот избор. Ја представуваш Македонија на детската Евровизија. Да. Дали во иднина сакаш повторно да се појавиш на Евровизија? Да, ова многу пати го имам одговорено. Енергијата која што се чувствува на Евровизијата не може да се замени со никоја друга, ниту пак да се опише, може само да се повтори. А со оглед на тоа што веќе ја надминав границата за детска Евровизија, следен чекор ми е големата Евровизија. Така што еден ден се надевам дека ќе бидам достана да ја представам Македонија на Евровизијата и ќе работам на тоа дефинитивно во иднина. Лани, ако не се лажам, се пријави на IDJ шоу. Да. Како си задоволна од тоа? Искрено, јас имав прекрасен настап и исто така и жирито ми даде одлични коментари. Така што мислам дека е интересен проект за сите кои што сакаат да се пласираат и пошироко, не само во Македонија. Се уште за сега не се гледам понатаму, меѓутоа ништо не се знае во иднина. Дали во иднина планираш некои други аудиции, некои такви надпревари може? Да, никогаш не е исклучена таа можност. Сега работам моментално на своји проекти, на песни, на нова музика, но нормално никогаш не се вели никогаш, не се знае што не се иднината. Позади себе имаш 7 номери, така? Па веројатно, искрено не сум ги бројала. Што спремаш сега? Рече дека спремаш нови песни. Да. Дали планираш да почнеш да настапуваш? Какви се твоите планови? Да, имам навистина многу спремни песни кои што треба да се вадат. Во главном сите се во форма на демо, меѓутоа еве една ми е готова, спремна за вадење есента. Се надевам дека ќе ви се допадне, има интересен вајб. Намената е за младите, повторно како и опасно, затоа што искрено мислам задоволна сум од успехот кој што го постигнав со Опасно и велам да продолжам со сличен или подобар тек нормално. А за настапи исто така веќе мислам нормално е да се настапува со оглед на тоа што се занимувам со музика и треба да ја пласирам мојата музика некаде, меѓутоа лека полека чекор по чекор ги бирам местата, ги бирам настаните. Така што дефинитивно дека се почесто и почесто публика да ќе ме гледа. Млада си, сигурно имаш некој идол. Чија кариера сакаш да биде твојата, во која насока да иде, како кој? Како кој твој идол? Да, мислам нормално е дека секогаш се огледуваме на некој, меѓутоа
Сега за сега не гледам дека сум повторила чекори на нечија кариера. Ниту пак ќе гледам да повторам, затоа што сепак гледам да сум автентична и на свој начин да ја изградам мојата кариера. Меѓутоа, вака како некои примери кои што веќе изградиле нешто големо на нашата сцена, ми е дефинитивно Калиопи. А неминовно исто така и Тоше Проевски, тој мислам дека и до нас сите артисти кои што се занимаваат или со музика. Твоите почетоци, ако не се лажам, се токму на мюзиклот Тајно моја. Да. Како се најде на тој проект? Тајно моја, тоа може би веќе пред 6-7 години, да, ако не се лажам. Навистина одамна, со 10-11 години се најдов на сцената на македонската опера и балет, меѓу сите великани на естрадата, и за мене тоа на токава мала возраст беше огромно искуство. Пред се што секојдневно со месеци бев на проби со имење како што се Игор Џамбазов, Весна Петрушевска и нормално младата генерација која што еве ден денес стана актуелна. И можам да кажам дека после настапот на мюзиклот Тајно моја и нормално сите делови кои што ги поминав како дел од кастинг талент шоута или како што каде што ја добив улогата, тоа ми беше некако како момент да сфатам дека јас навистина сум за таа сцена. Мислам, нормално, не само за македонската опера и балет, него воопшто, мислам, сцената е страдата. И од таму почнав малку посериозно да гледам на и да вежбам повеќе со часови за пеење и да внимавам на мојот израз. И после тоа се пријавив на Детската Евровизија, некако редоследно ми дојдоа сите настани и ден денес можам да кажам дека работам со истото темпо или уште појако. Кои ти се омилени женски вокали од нашата сцена? Од нашата сцена, како што спомена веќе Калиопи, исто така Тамара Тудевска ми е една од... мислам, еден од најдобрите вокали, дефинитивно. Каролина е тука. Тие ми се топ 3, мислам дека и на сите кои што се занимаваат со музика може да ги извадат нив 3 како најдобри женски вокали. Млада си, па сигурно ти значи поддршката од твоите колеги. Дали добиваш поддршка од некој од твоите колеги или не? Се добива поддршка секако со оглед на тоа што сите вадиме некои нови проекти и се случуваат споделувања на социјалните мрежи. Со оглед на тоа што сум тек сега влегувам во малку посериозните води, уште немам контакт со многу од нив. Меѓутоа, со оглед на тоа што се случуваат повеќе проекти, повеќе заеднички остварувања, полека по полека мислам дека поддршката се зголемува. Какво мислење имаш за младите рапери што се? Па мислам дека секој кој што сака да се занимава со музика или со некој си правец од музика да има право да се занимава со тоа. Јас во главном сум се имам насочено кон поп музиката, така што не се пронаоѓам баш многу во тоа. Меѓутоа мислам дека би била интересна комбинација доколку се употреби рап дел во поп песна, така што ги поддржувам сите кои што си имаат своја цел и сака да успеат во нешто. Со кого ти е желба да снимиш дует? Од македонската сцена? Па... Да речеме да вие новите што се? Па искрено би соработувала со скоро сите, не би вака да извадам некој, затоа што сум млади и тек треба да правам повеќе колаборации, така што било кој да има нешто да ми понуди, мислам дека би го разгледала и секако доколку ми се допадне би го прифатила. Што мислиш за корективната хирургија и за пластичните операции, пошто реално на твое годиште сите твои колешки имаат нешто на себе коригирано? Што мислиш ти? Па мислам дека секој си има свој избор да прави што сака. Нормално тоа го прави за себе, се надевам дека секој што го направи тоа нешто е задоволен и посреќен, така што секој што си ја наоѓа среќата има право да си прави што сака. Се уште не планирам јас да направам нешто такво, така што јас сум среќна како што сум. Дали си заљубена? Сум, да. Добро, да знаат сите дека си заљубена. Да. Се имам една игра. Сега, ова е, сигурно си куглала некогаш. Да, на роден ден. Вашка си спортски тип. И сега, ако ги бутнеш овие, ќе ти дам тебе 3 шанси. Ако ги бутнеш сите, добро, не ти поставам прашање. Ама ако не ги бутнеш, имам едно да речем, ајде жешко. Добра. Ама ќе те поштедам, ајде, дека ти ќе го скршиш. Ама од еднаш, мислам, една шанса имам само или 3 реча? 3 ќе ти дам, ајде. Добро. Ништо од прашањето. Како го реши, еј? Епа... Значи, стварно си спорцки. Клавирист сум, тоа е
Добар фат имам очигледно. За крај што ги им порачаш на гледачите на Жешко Столче и на тие што треба допрва да те запознаат? Да им порачам да ја следат твојата емисија, да ме следат секако мене, на... за сите работи што ги објавам, секако социјалните мрежи се тука, активно сум постојано, со сите работи што ги правам, дело од секојдневните обврски, патувања и така натаму, секако нормално музиката, пред се затоа сум и присутна на социјалните мрежи, не знам во која камера да гледам, тука ќе гледам. Така, тоа е се. Се надам дека уживавте во емисијата и се гледаме повторно, се надавам пак. Те чекам кога имаш нови проекти да бидеш повторно наша гостинка. И јас. Фала ти многу. Се гледам.